сме повторно ние. Вашите пријатели. Секогаш кога сте среќни, вашата среќа ја делите со кој друг, ако не со вашите пријатели. Како ваши најблиски пријатели, кои што секогаш се тука за да ве расположат, сигурно ги вбројуваат и вашите домашни миленичиња. Времето поминато со нив е вистинска среќа за вас, а целосно исполнување за нив. После секоја секунда помината во игра со вашиот миленик, вие сте сигурно вистинска звезда за него. Токму затоа, ние како ваши пријатели ви го подготвивме следниот прилог кој сигурно ќе ве насмее. Наш гостин е еден од членовите на К15 продукција Битолчанецот Лјупчо со неговото папагалче. Па подгответе се за моменти на среќа и смеја. Лазе тебе тебе, звездо моја, ти си имаш небо. Лазе тебе, зимо ладна, си го имаш снего. А пак мене, звездо моја, што ќе ми е живот. И тој што го има в звездо, и го дадов сио. Денес ќе разговараме со човекот кој што е најактуелен на Facebook со неговата харизма, но и со неговиот прекрасен глас. Тоа е Андруш. Здраво, Андруш. Здраво, како сте? Дали сте добри? Јас сум супер, фала. Супер сме и ние, ти благодариме. Најнаш започна тима по сите македонски веб страни, но те видов и на некој германски. Што се случи најнаш? Прво да ви поздравам сите вас и фала шо ке... Ево, имам чест да учествувам во вашата емисија, пријатели. Да поздравам мојето градче Пејтон Ресен, сите сограѓани од мојот град Ресен, пријатели, другари, фамилија, се и нормално цел свет. Сите луѓе шо, ето, неш, бев гледан од нив и нонстоп ме гледаат. Едноставно сакам да речам дека сум презадоволен и да му се заблагодарам на сите шо уживат баш во тоа. Тоа ми е мене и најдобро цел ми е тоа во живот, да се сите среќни, весели, да се добри и тоа е тоа. Иначе, со музика, како што реков, имаше таму едно интервју во македонска телевизија, со музика се сме од деца, таму се зафркаваме малку, некој бенче, не знам што таму со тие другарчината, па, ето, тоа некако не успеа, мали бевме нормално, нема врска после тоа, се... Не знам, ето едноставно, има многу голема поддршка, пак ја речам, од група Пресиди, од сите нив, најмногу од другарчето, мој брат ми, Тони Леко, така да, ето, не знам, после се, се појќе и појќе се имавме со сите пејачи, со Гоцар Нудов број еден ми беше тој, тогаш бевме најблиски со него цел живот, мислам од тогаш, ето, од 2010 година, 2009, која беше, кој беше во Тешчево, у ствари 2000, извини, грешив, што многу ми недостасува, тој ми е вечен мој идол, го сакам од се срце и секојаш кој ќе одам во Струмица, у ствари кој одам во Македонија, мене ми ја обврска да одам до неговиот дом и да му запаламе на свеќа. Тоа е тоа. Дали секојаш кога возиш си толку расположен? Расположен, јас пробам да сум стално ради... Како да кажам, ето едноставно пробам да ги игнорирам сите негови работи што се, што не чинат. Музиката си ја пуштам многу, не се замарам со некои ситници, не знам што како да речам, не знам јас, па баш му го правам и кефот на тие некои мори душманчиња што се стално ги поздравувам нив. И така, тоа е тоа, едноставно опуштено, краток е живота, тоа е тоа. Андруш, дали ти моментално имаш некој миленича? Моментално немам јас миленича, би сакал да имам, само не сакам да го казнам, да го клам и не го затвор во камионот. Да е и тоа затворено, или да го шетам некаде ваму таму без разлика. Тие сакаат да имат двор, да речи ми се зависно шо миленче, и да има место, да... Значи, како да кажам, не знам, едноставно, не е за тука. Не е за... Јас не би го правил тоа овде, моментално, и плюс е одговорност и за него,
Али за, за животни сум многу, многу, многу ги сакам животните. Според тоа мачка. Според тебе што мислиш? Дали е убаво да си има миленик во домот? Како не? Зошто да не? Зошто да не? Баш сега има некои луѓе овде кога се во Америка вика дека тоа му било и од депресија, се тоа било како лек некој од депресија, што тие миленчиња овие овде кога се викаат во ова да, во државата, кај што сум. И што знам, некој ги чува тоа што се депресивни луѓе се, не знам што некој ги чува затоа што е, можам да кажам, никого не сака, освен животни. Едноставно се, не знам, само тоа е преоптеретеност, некоја болест, да речам, некоја многу преголема, не знам како да кажам, не знам, дури не се мажат, не се женат, животни му се во... И готово тоа е. Мислам, тоа е претерано. Се, јас мислам дека е добро со нормала. Сумерено. Се што е премногу е, не знам како да кажам. Андрош, дали се сеќаваш на твоето прво милениче? И ако можеш да ни кажеш некоја интересна случка, доколку се присетиш? Се сеќавам јас на моето прво милениче, тоа ми беше моје куче Лиска, се викаше, и јас го порасту тоа куче од, значи, многу мало, многу мало. И му дав, јас го ранев со млеко, со цуцла, исто како бебе го шета во улицата, бев многу мал тогаш, и за жал тоа куче мене ми го отруја. Што не знам јас зошто, што не му сметаше никому, тоа ми беше дома тука стално, ама некој му даде нешто намерно тука и ми го отка кучето и така беше тој и многу бев тажен, плачев дено и не знам како беше. Мислам тоа е. Иначе за тоа е, тоа е тоа катастрофа. Јас мислам дека нема потреба од тие работи се прат. Не знам ни зошто ги прат тие работи, кај нас поготово да го гледаш некој куче кај што го отруле на улицата, кај што се кај што повраќат, кај што се мачи. Тоа не е во ред, не е фер, не е добро, како да речем. Ти моментално... И тие се душа, и тие се од Бога створени, тоа е тоа, така да. Андрош, ти моментално живееш во Америка, па дали има разлика измеѓу таму и тука во Македонија, околу влетувањето на нашите најмили пријатели? Па види, има разлика во тоа што овде, како што кажеш, има дори и болен народ. Јас куче на чевли не би му клал никогаш. Е, мислам, тоа е... Не ми е јасно веќе тоа, тоа е претеризам. Научари на куче да му клаеш, на чевли, некој работи такви. Тоа за запарканција нешто во ред, меѓутоа ви излегуват, со тоа се гордеат, научари посебни за куче, па не знам како, не знам што да не му сметало сонцето на кучето. Нешто, не, мислам, не знам, тоа ми е некако премногу, како што реков. Не е во ред, не знам, според мене. Чевли, но сепак некоја умереност би била добро, нели? Па нормално, да, нормално. Третирањето на животното е добро да си добар со него, сега нормално. Ке си строг за некој работи. Сират не знам јас, да, што ти работи. Не се расправа многу со тоа, ама пак, и тие се душат, и тие се од Бога створени, така да греот. Тоа е. И овде е крајот на овој прилог. Елит Кафе ви доделува пакет производи на вашата фамилија. Исто така, емисијата за миленичиња и печоповите пријатели ви се заблагодаруваат за одваното време. За крај, дали може да ни кажете еден апел? Исто така, ајде да запееме уште наш песната на Наум Петрески. Апел до сите гледачи. Апел до сите гледачи е, тоа е многу малтретирање со некои работи што не се вредни, не. Тие се знаат кои се, сега да не правам многу, да не ги кажам тие работи кои се, без разлика, мене не мене интересират. Така да малтретирање не опуштено, тоа е шо е, да смениме не можеме ништо. И мене овде ка ми сметат некои работи, мегуто тоа е, шо да речам, само песна, друго ништо. Само песна, може да слушнеме песната? Како? Само песна, така е, дали може да слушнеме песната? Песна е оја. Звездо моја, ти си ебо, блазе тебе си мола дна, ти го има свего. А пак мене, звездо моја, што ќе ми е живот, и тој што го има в звездо, и го дадов сио. Тоа е тоа, бидете поздравени и секој е добро. И ние те поздравуваме. Се најдобро, чао, чао. Па, опасна песна.
Madam, good morning. Are you now here? Do you want your cafe to me? Oh, cafe. Maybe I should see her. Na zdravia kafe. Pali min David. Oh, madam, sa kafe niye de on. Unki ra hasta yusta tsus. Oh, you like it? Nice. Na zdravia kafe. Elite kafe. Wilson's dog. Everyone called Hachi a mystery dog because they never really knew where he came from. And that's where their story began. Hey, buddy, you lost? One chance encounter. He was at the train station. I just thought you'd bring him home and talk me into keeping him. Tomorrow morning, I'm gonna find out exactly where he belongs. Became. Dad, I love him. A miraculous story. Does he have a name yet? Yes, he does. Temporary guest. Go ahead. No. The ball. It's lost. Sorry. The dog's already been taken. Whoa! Good work. So go ahead. Go on home. Hachi! What are you doing here? Been here all day? No. You just showed up 2 minutes ago. It's amazing. Every day. Hachi! Hey, Hachi! You don't have to wait anymore. He's not coming back. Based on a true story. One dog's loyalty. Hey, Hachi. Inspired a town. Is that the dog that I've been hearing so much about? To discover friendship can last forever. Every day, come, same time, same place. It sounds like it can make a good story. Starring Richard Gere. Academy Award nominee Joan Allen, Eric Avari, and Jason Alexander. When I hear about my grandfather, Hachi, I feel like I know him. They taught me the meaning of loyalty. And you should never forget anyone that you've loved. Hachiko, A Dog's Tale, based on a true story. And that's why Hachi will forever be my hero. Ние се наоѓаме во домот на еден од новите ликови кои не засмејуваат и се дел од тимот на К-15. Тој ги сака сите животни, но чува онолку колку што му дозволува просторот. Па моментално има папагалче Тигрица. Тоа е битолчанецот Љупчо. Здраво, Љупчо, ти благодарам што ја прифати поканата да гостуваш во емисијата Пријатели. Здраво и ви благодарам на поканата. Колку долго го одгледуваш твоето сегашно папагалче и како се вика? Ова ми е ново папагалче, мене. Од 20 август го имам. Од и на 19 август ми избега првото. И името не му е сменато, истото е Кики. Кики го кладов, пошто е унисекс. И за машко и за женско има и изградо наш примери Кики, Кики. И машки и женски Кики има. И така и со ова, првото им беше машко Кики, сега ова второто е женско Кики и така Кики. Како што ни каже, ова папагалче го замени твоето прво папагалче, па ајде да почнеме со него. То ми избега, првото ми избега. Несреќен случај се случи, то беше, така можам да кажам. Не ми избега, уствари мене, на мајка ми му избега. Ама добро е ти, јас ке си земам дел од вината, оти... Не знам, уште вака кој се сетам ми е така за првото попагалче, ти ногу си бев приврзан со него. Ми избега, ова го добив поклон од другарите за утеха, оти бев скршен неколку дена. Тие другиот ден ми го дадоја, ама дур да влезам малце во комуникација со него, им беше потешко, затоа ми траеше неколку дена. А инаку, може и јас самио сега сум грешка, зашто ова папагалче не е толку приврзано со мене. Не му имам толку многу внимание обрнато и го добив како поклон, како поголема од првото. Ама се надевам дека ќе успеам да си заживеам како со првото што беше. А инаку то се случи, ми избега. Првото, ми избега. Екседен. На кој начин се одвиваше бегството на папагалче? Ко се случи,
мајка ми излегваше, то стоеше таму на лустерот, се пушти по мајка ми како шо ни застанваше нагла, му застана и му рипна пак излезе из вратата, мајка ми панично викна, мајче, пилето, папагалчето, и јас дори да изгледам, дори да видам, пилето беше забинато, сад време така поседив, поплачив, искрено ова, поплачив сад време, после го слушнав ми направи како што ми праеше, излегов, го видов на гранка, се качив со се кафе, с начатија, и тогаш бев единица за брза интервенција, се качив на чатија горе, му викнав кики, му направив како што му правев за да ми дојди нагла, тргна, тогаш се израдвав, реков, ќе ми дојди, ама ништо, само на пола метро ми помине, излеза, се поздравиме и така беше. Како ви поминува едно секојдневие со сегашното папагалче Кики? Секојдневие, кажав и предходно дека многу не можам да речам дека се посветив на второто, ама едно секојдневие него, за него се ќе кажам дека му поминва со мајка ми и со татко ми, најмногу е со нив, пошто ете денски ќе се свртка може малку и аз дома, ама мајка ми е нон-стоп дома, татко ми си иди од работа со него. Првото му беше како внуче, и ова така огледат како внуче, си прат муабет и мајка ми и татко ми со него. И сега слаба страна е шо не ни иди на нас, ме разбираш, не можам на рака да го земам или на глата, како шо ми саеше, си спијам со него. Си слушаме музика, си седиме, си правим муабет, ке си пеј то, ке си пејам јас, ке си црцорам и така, тоа е. Секој ден ви е така, убо. Си имал некоја на секојдневна случка со претходното попагалче? Имав интересна случка на почетоко, за да дур да ми застани нагла, за да го научам кики-кики, со раката ке си мава вака по глата, кики-кики, ке го викав кики-кики, помина време така со мавање по гласо викање, и не ми идеше никако, и првиот пат кој ми застана наглата, усвари јас бев свртен со грбото и така уживаше да не знае човек да го изненади да дојди. Ми застана така нагла, го тргнав, го вратив пак на кафезу, уште еднаш реков ќе пробам. Исто вака со лицето свртен на кај него го викав кики, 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 кики. Не дојде, ко се свртив, го осетив со крилата дека мана та-та-та-та, за да ми дојде, му се наведнав, ете реков сега ти да видиш со кој тераш мајтап. И така, летна во празно, сакам да кажам, не ми застана. Таков тип сум и јас, не. Мислам, се виде дека мајтап тера папагало со мене. И така, интересно. Што мислиш за папагалите кои се придобивките доколку ги чувам и се дружиме со нив? Кои се придобивките? Придобивки има многу. Ова нема зијан од ваква работа, иначе кјар човек стално ќе биде. Например, можеш да си праиш муавет со него нон-стоп. Ова не може да те прекажи. Нема да те прекажи. И да те прекажи, нема да разберат шо кажа. И си праиш муавет, ете вака со него. Оти јас, например, стално му ја држам вратата отворена, само сега, пошто е за снимање, не знам како реагира вака на камера, на се. И не ми беше за да го пуштам. А инако при добивки, ти кажвам, муавет ке си праиш со него, ке си лета. Ова е, у ствари, другарче. Братче, внуче, се е ова. Тоа се придобивките, а за зијан реков дека нема зијан. Убо е да се чува папагал. Убо е. Шо и да чува човек, мислам, со шо и да се дружи, кој и да е животинче, супер. Како што кажав ми во најавата, ти си дел од тимот на К15, па дали при снимањето на некој од скечевите каде има и животни се случило некоја на секојдневна случка? Имало, да, јас, например, мислима случајно да присуствувам на снимање со К15 со на Барбара кучето Мија, еднаш. То има скетч со него, Бубо Цацко има со него скетч. Снимано и уште еден има со на Бранко Миле Паника кучето, то има француски булдог. Прди неговото куче, прди. И интересно е така, оти чим види ногарка вака од маса, од стол околу неја вака се врти, ќе се изврти убо, ќе се спрди убо, ќе замени пак после и така. Супер е. А тоа е од мирисот или затоа што ви се затнати синусите? Мириса, нормално дека мириса, прдеш. Мириса и од човек и од куче мириса, прдеше. Тоа уште го ќе качиш, прдеш. Е, да? А дали е скапо да се одгледува папагал? Не е скапо да се одгледува папагал. Сеа има некогаш случаеви, зависи и од продавачите. И од
луѓето вака кои што сака да му купи на попагало, ама реално не е скапо. Е сега зова што реков дека зависи мене, на пример ми се случи еднаш за другото попагалче. Бев исто сакав да купам храна, побарав храна, оттаму беа многу услужливи. Продавачо беше толку услужлив што ми понуди, уште димаше исто како за билдер да купав јас тогаш храна беше. Со витамини ми даде, со минерали, со калциум, со се. Ми даде сипина коска убаја за клуно, ми даде... Шо не ми даде у ствари, се, ко прашав колку треба, ми рече 400 и кусуро денари, ова една набавка. Ја 400 и кусуро денари, јас реално за мене немам храна купено. Ама, знаеш, кефо е голем, бе. И сега, кој шо сака да купи, кој шо... Инаку скапо, не е скапо, нормално, храната шо ќе ме купиш водичка. И времето што треба да го поминиш со него, то не значи ништо и не е скапо. На кого му препорачуваш да одгледува папагал? На секој што е така потумрук човек, му препорачувам да одгледува папагал. Пошто тие, ете, ако не прат муабет со луѓето, ако не му оди муабето или ако се негативни, со ова, ако не најди заеднички јазик со папагало, со пилето, не знам дали ќе може со некој друг да прогори, да зборни. Значи прво за таа категорија на луѓе тумрук што се што ништо не му чини, што се негативни. После може и контра одма за тие што се како мене што сакат многу муавет да прат. Па околината многу ја замарат понекогаш дури несвесно вака ќе му се обрати на папагало, тој ставно е спремен да го слуша, овој ќе му кажи ќе се направи муавет, тоа се што треба, тука ќе остане меѓу нив двата, меѓу овој што го гледува, што го сака и меѓу папагало. Така ете. Пред снимањето ни кажа дека заврши на болница по бегството на твоето прво папагалче Кики, па ајде кажи нешто повеќе за тоа. Ми тогаш така ми се случи, многу се расстраивав, жив и не само јас, и сите од мојата фамилија. Од ком избега папагалчето, не знам, многу бев приврзан за него, не можев нормално ни да јадам ни да спијам, дури во глата некој сега може и овде вака што ќе го гледа ова ќе речи малце човеко. Ама мене и во глата ми се слушаја гласо, ја вака ми праеше. Ми праеше во глата, разбираш како тука, да ми се излегвав, го барав овде, таму, ваму. Како гулабарите што се нон-стоп бе фијас со глата нагоре, ама пилето не го видов, не го најдов пилето. Ето, така се случи. После друга случка исто ми се деси, за првото пиле пак ќе кажам. Може малце ова е запоставено сега само за првото зборам, ама... Исто дојде еднаш ред да му се сечат ноктите, влегов во една тука ветеринарна аптека локална наша битолска со кафе за здраво, здраво. Шо е проблемот? Тој излеа си рече ќе треба да го лечиме пилето. Јас му имам за сечење ноктите. Ме гледа човекот. Сериозен си ми, сериозно реков. Тој мислеше да не играм мајтап да ме кнешто, ама за сечење ноктите, па се чиму ги им вели. Му јас реков дојдов дека вие ако можете вие да му ги сечеме. Не, рече само врвчината малце ќе му ги сечнеш. И толку. А, да ви како е така, реков готово, бегам и го зедов папагало. Деме колку да се покријам пред него, јас ќе му сечам, а јас немам таква душа, јас не можам. В такси пак тогаш тој ден па го изнавозив со такси. Го изнавозив со такси тогаш и цигари пропуши тој ден и се. И на крајо бев во пријатели, во да речам вашите продавници. Таму луѓето ми излегоја во пресред, му ги секоја ноктите, не може, јас не може ни да гледам, се свртив со грбо. Ноктите сечени, папагало за мерак, нов. И така, продолжи нашата дружба. Ти благодарим уште еднаш за гостувањето и ти посакувам уште многу вави моменти за твојот папагал. Ви благодарам уште еднаш на поканата и на одвојениот простор да гостувам во вашата емисија. И ви благодарам за убавите желби. И се надевам дека ќе се видиме пак со истото папагалче.
мечката и папагалот по авион. Папагалот и се обратил на стюардесата. Тимори, ајде донеси ми кикири. Зошто и се обраќаш така на стюардесата, не е убаво? А зошто да не даде отказ па да не избрка од авионот? Тимори, ајде, се уште ќе те чекам, носи ми кикири. По 20 минути на мечката се припило сок. Ја побарала стюардесата, но таа не се појавила. Токму затоа почнала да вика. Тимори, донеси ми сок. На стюардесата и пукнал филмот, па ги исфрлила и 20-та низ авионот. Така па јајки, мечката почнала да паничи. Леле, сега што ќе правиме? Еми ти ко не знаеш да леташ, кој ти е крив? Што токму се занесуваш на стюардесата? Гледајте ни наредната емисија во истото време на истото место. Чао. Чао.